Почитувани гледачи, ви посакувам добро вечер во ова најново издание на емисијата Мој термин. Постои новидување меѓу вас и мене во текот на оваа работна недела. Ке разговараме во ова специјално издание на Мој термин за тема која што е поврзана со настан кој што се одвива во изминатите три дена веќе, со уште еден заклучен утрешен ден за првата меѓународна конференција поврзана со ЛГБТИ прашањата и правата на ЛГБТИ. Заедницата, впрочем, поврзани со унапредувањето најмногу, а сето тоа се одвива под мотото «Наспроти се, иднината е наша». И токму нешто помалку од 200 учесници кои доаѓаат од Западен Балкан и од Турција во организација на Меѓународната асоцијација за еднакви права или со акроним ЛГБТИ ЕРА. Во денешното мое издание, тука се во студиото заедно со мене и гостите Билјана Гинова, која што е во кој се во управниот одбор на ЕРА заедно со Амарилдо Фецањи, кој пак доаѓа од дел од функцијата кој извршен директор на ЛГБТИ ЕРА. Добро дојдовте, good evening. Hello. Добро вечер. Мислам дека погоди во однос на функциите секако што треба. Да. Добро, одлично. Чекај да се донаместам. Супер. Билјана, доколку дозволите, ќе започнам со Амарилдо. Can I call you Amari? Sure. Yes. Значи, Амари, ќе ве замолам ми кажете на почетокот за да можеме убаво се да започнеме и да објасниме за каква организација станува збор кога зборуваме за ЛГБТИ ЕРА за Западен Балкан и Турција. Can you please tell me at the beginning so we can explain everything to the audience about what kind of an organization we are talking about when it comes to the name LGBTI ERA for Western Balkans and Turkey? Of course, with pleasure. First of all, thank you very much for having us. Првин благодарам за поканата во емисијата. Многу ценим тоа. ЕРА е регионална чадор организација која што работи за заштита и напредување на граѓаните со кои што се лесбики. Тоа е целата бивша Југославија, како и Турција. Ние сме членки на 57 организации кои што се во оваа област и исто така и 8 од Македонија, така што многу организации неверојатна работа имаме во оваа земја од која членка и заедно со нив ние всушност го имплементираме ова регионална конференција, ова годишна средба која што се случува денови во вашата престолнина. Во однос на конференцијата и во однос на ЕРА, Билјана, вие сте дел од управниот одбор на ЕРА. Подносно тоа како е поставена управувачката функција на организацијата, предпоставувам дека секоја организација која е членка на ЕРА си има своја улога, но дали секоја од нив може да функционира автономно како што си функционираат, но сепак имате заеднички цели кои што ги остварувате на база на договор на комуникација. Како функционира ЕРА во тој поглед? Фала многу што не покани. Секогаш ми е задоволство да бидам во студио кај тебе. И мислам дека ова е прв пат да немам трема. Нормално, веќе мислам дека го надминавме тоа. ЕРА е составена од 57 организации, како што кажа Амари, и ние сме организирани на неколку нивоа. Првото и највисоко ниво е собранието на ЕРА и секоја организација со свој представник е дел од собранието на ЕРА. Собранието ги носи сите наши акти, почувајќи од статутот до принципи, правилници, се што овозможува транспарентно, отчетно и инклузивно работење на ЕРА како амбрела, како чадор организација. Второто ниво е извршниот одбор или стиринг борд, и тој е како владино тело и ги поврзува собранието со извршната канцеларија. И ние во тој управен одбор, извршен или управен одбор, ги носиме одлуките во текот на цела година или ги припремаме обуките за да бидат изгласани од собранието. И на крај извршната канцеларија, во која, за жал, се уште не сме доволно
опремени. Ние работиме, имаме двајца ко-директори заради транспарентност. Исто и во бордот ние сме, јас и уште една колешка сме ко-председавачи. Покрај двата директори во канцеларијата имаме еден координатор за застапување и еден финансиски асистент. И тоа е тоа. И сите овие... Четворица. Четворица, да, три и пол. И сите овие успеси што ги постигнавме во овие години се уште поголеми за нас кога ќе сватиме со колку малку луѓе ги постигнавме. Се надеваме во иднина да го зголемиме тимот, но тоа зависи од финансирање и слично. Покрај овие тела што ги објаснав, имаме уште едно тело кое не носи одлуки, ама е многу важно за нас. Тоа е комитетот за Советодавен комитет. Добро. На македонски, извинете. Да, на Советодавен одбор. Советодавен одбор, да. Кој е составен од 20 на 23 активисти, видни луѓе од целиот регион, на цела Европа, дури имаме некои од Америка. Ми се чини, и ние сме многу сретни што и ти си дел, што прифати, што е прифати нашата покана. Благодарам за поканата пред неколку месеци, да. Да, да си дел од овој комитет и тие нас ни даваат насоки, советувања, повеќе или тематски, например, еден од представниците се фокусира на кампањи, организирање на кампањи ни помага од тој аспект, или тематски, исто како и ти што ни помогна со медиуми и комуникацијски алатки што може да користиме, или постратешки. Стратешки како да се движиме како мрежа. За прв пат, Амари, се случува да една влада на една држава учествува како коорганизатор на или ко-домакин на ваква меѓународна конференција во овој регион. Предходно знам дека Албанија беше вклучена како, но парламентот на Албанија беше вклучен, впрочем, како ко-домакин на предходна средба. It is for the first time that the government of a country is being a co-host in the organization of this kind of conferences in this region. I know that Albania, the Parliament of Albania, prior to this conference, was also a co-host of some meeting. There have been previously a few occasions. Имаше предходно неколку наврати кога некои влади за среќа зазедува некоја лидерска улога на вакви важни состаноци. Во последните години Црна Гора беше домаќин на неколку и Косово исто така го стори тоа пред две години во соработка со Иран, но многу сме среќни годинава да споделиме добри вести во смисла на во поглед на регионалните конференции. Имаме, срекни сме што зазедовме нов правец во напредокот и заштитата на LGBT личностите и тоа е ветувачко и се чини дека се решителни и дека не се само зборови, туку дека продолжуваат во многу конкретни форми на действување. Тоа е тако факт е одлуката на министерката да биде ко-домакин на ваков важен. Министерката на социјална политика и труд, каде што учествуваше во дискусиите, важното овде е диалогот да споделиме како земји многу заеднички основи во смисла на политички, социјална клима и тоа го вклучува и, за жал, и дискриминацијата вклучува во дошто целиот регион имаме се уште загрижености и статистика која доаѓа од реалноста на животот на LGBT личностите. Ќе се спроведе студија за во врска со исклучувањето на LGBT личностите и дознавме дека една од најзагрижувачките статистички податоци дека една од три LGBT личности се настрадало од некој вид дискриминација или насилство во последните 3 години, а 5 години е дури и позагрижувачки се фактите. Транс личностите со години страдаат од некој вид насилство, а најлоша статистика е од овие личности само 8% пријавиле некој случај на полиција. Така што не сме ни близу од
од вклучително вклучувачко општество за врска со ЛГБТ личностите, кога ќе видите владата нека презема некаков вид лидерство, ние сакаме да ги поддржиме, особено кога слушаме дека тие ги споделуваат истите вредности со нас и верувам дека може би Билјана ќе каже нешто во врска со македонскиот контекст на овие вредности, бидејќи таа знае многу повеќе. Пред да продолжиме со вас, Билјана, ќе одиме со изјавата на министерката за труд и социјална политика на Република Македонија Мила Царовска, да ја преслушаме нејзината изјава, пак ја искоментираме. Министерска Царовска, дел сте од организацијата на меѓународната конференција на ЕРА во Македонија. Кажете ми за почеток, многу ми е важно да споделиме со гледачите колкава е важноста за една држава како Македонија да биде домакинка, впрочем, на меѓународна конференција која што се однесува на ЛГБТИ прашањата. Ова прашање е навистина важно и во Македонија знаеме еден период во кој што не дискутиравме за прашањата, си ги буткавме под тепих и под маса и така сметавме дека сме ги решиле проблемите и така продуциравме насилство врз одредена група која што едноставно не ѝ даваме пристап до општеството. И кога на неодредена група не ѝ давате пристап до општеството, таа не може да го развива, не може да го даде својот максимум, не може да влијае на економскиот раст и развој. Македонија е толку мала држава што секој потенцијал и секој човек и човечки потенцијал треба да биде вклучен во развој на нашата држава. Така да оваа конференција е само политичка воља во која што се покажува дека Македонија конечно станува европска држава, се стремиме кон почитување на стандардите и квалитетот на живеење кој што Европа ги нуди, а тоа значи дека сите треба да сме заштитени од дискриминација, треба да имаме пристап до сите граѓански права подеднакво, независно од нашата сексуална ориентација. И токму затоа некако министерство и владата го донесовме или го предложивме до собранието законот за недискриминација, кој што значи не само воведување на сексуална ориентација и родов идентитет, туку значи и професионална комисија која што ќе знае како да ги заштити граѓаните и да постапува по одредени представки, затоа што за да институциите, но и граѓаните се научат како да ги почитуваат другите луѓе и да не ги дискриминираат, мора да имаме комисија која што ќе носи релевантни и праведни одлуки. Во контекст на тоа, за прв пат во Македонија се случува вакво нешто, Македонија за прв пат домакинка на ваков настан. Владата исто така на Република Македонија од еден екстрем на претходната власт во друг екстрем на оваа власт сега учествува во организирањето и преку Министерството за надворешни и преку Министерството за труд и социјална политика. Дали останувате на патот и притоа остварувате и соработка со надворешни експерти и други земји, согледувајќи ги нивните искуства во примената на легислативата кај нас? Да, апсолутно. Ние, за да можеме законно да кажеме дека е соодветен и дека тој ќе ги даде најдобрите резултати, ние го испративме и до Европската комисија да добиеме од нив фидбек, до UN системот, затоа што и тие се занимаваат со недискриминација и тие да дадат свој фидбек. Меѓународните други организации и амбасади во Македонија беа вклучени во подготовка на законот, но исто така и Венецијанската комисија го даде своето мислење. Важно е сите релевантни фактори, граѓански организации, институции, меѓународни партнери да дадат одреден став за закон, затоа што само тогаш е тој транспарентно донесен и може да очекуваме да даде најдобри резултати што може. Нема совршен закон, но важно е да сите биле вклучени и да го пробаме и тестираме. Ако нешто не чини, па имаме време и ќе менуваме и ќе додаваме, но еднаш да видиме систем кој што значи доверба на граѓаните кон институциите. Ја погледнавме изјавата на министерката за труд и социјална политика во Македонија Мила Царовска. Билјана, бевте дел заедно со Драгана Тодорович од ЕРА на затворен регионален министерски состанок. Сега беше затворен за јавност, ама бидејќи сте во јавност, ке сакам да слушнам коментар. Што разговаравте? Да, сакав да се надоврзам на она што Амари го кажа, да и претходни влади соработувале со ЛГБТ и невладени организации во регионот, но ова што Министерството за труд и социјална политика го направи, и конкретно иницирано од министерката Мила Царовска, е за прв пат Министерство да биде домаќин. Исто мислам дека Министерството за надворешни работи учествуваше. Да, Министерство за надворешни работи се вклучи повеќе со поддршка и се вклучи во партнерство на приемот. Што исто е прв пат во Македонија да се случи прием под покровителство на државата за ЛГБТИ активисти од целиот регион на Западен
Балкан. Министерскиот состав го сметаме за исклучително важен. Со самото основање на ЕРА имавме визија да ја поврзиме владата или да ја поврзиме владините представници од регионов за заедно да се работуваат, да се дават меѓусебна поддршка во унапредувањето на правата на ЛГБТ и имавме такви состаноци во минатото и се сеќавам пред 2 години господјата Мила Царовска учествуваше како представничка од опозицијата тогаш, затоа што живеевме во таков хомофобичен, трансфобичен мрак што беше апсолутно сулудо да се соработува со некој од тогашната влада. И уште тогаш министерката даде совети и насоки како да се развива таја група. На овој затворен состанок, секако нема јас не можам да ги споделам сите добро, разговори, да, но да распрашувам до толку. Но она што можам да го споделам е заедничките заклучоци за кои владите или владините представници кои седеа на тој состанок се договорија. Првиот заклучок кој излезе од таа средба е дека сите влади кои беа присутни на состанокот работат во насока на унапредување на правата на ЛГБТ и имаат волја политичка да продолжат да работат на тоа. Некои влади се понапред, некои се поназад и се договорија на редовни средби за да си помагаат меѓу себе и да учат од практиките кои биле успешни во одредена земја. Друг чекор напред, кој е многу важен кој се презеде, е да се даде поголема структура на оваа интервладина регионална платформа, со тоа што се назначи председателство или chairmanship. Добро, тоа би било председаваштво. Председаваштво, фала. Да. Јас сум многу горда да кажам дека првото председаваштво го презема Министерство за труд и социјална политика од Македонија. ЕРА ќе обезбеди техничка поддршка, но политичкото водство на некој начин на оваа цела група ќе го предводи Македонија. Нареден заклучок е соработка со невладините организации кои работат стрикно на ЛГБТ и прашања и соработка со ЛГБТ и заедницата во унапредување на политиките и законите во регионот. И мислам дека се многу важни заклучоци кои ние како бранители на човековите права на ЛГБТ и луѓето и ние како невладени организации треба да ги искористиме во нашите напори за застапување и на национално и на регионално ниво. Така. Амари Билјана спомена веќе неколку работи во однос на поддршката на владите и на слично, со оглед на тоа дека го следите регионалниот контекст на Западен Балкан и Турција. Ме интересира во овој момент, особено е важна поддршката веројатно на странските дипломатско-конзуларни представништва низ регионот. Може би еден од поинтересните моменти е дека пак амбасадата на Кралството Холандија во Република Македонија е еден од донаторите на ЕРА на меѓународно ниво. I'm interested in the following up what Билјана said about the moment of the cooperation that instead of the governments, ERA also has with the diplomatic and consular offices around the region. As an example of it, the embassy of the Dutch Kingdom of the Netherlands is also supporting, from Macedonia, is supporting ERA on international level. So how much this support is important for the existence of ERA? In technical, in financial, and also in a way of human resources, maybe. Значи, колку е важна оваа поддршка во технички, во финансиски, исто така од аспект на човечки ресурси, and experience, и искуство, исто така. I think that мислам дека земји како оние кои што ги спомнавте, кои сум среќен дека ги подржа оваа конференција како Холандија и германската влада, Европската комисија и така натаму, се земји кои што самите по себе дури пред неколку години или на назад беа во позиција каде што ЛГБТ луѓето не беа прифатени во нивното општество, каде што дискриминацијата беше голема и предрасудите беа силни, ЛГБТ луѓето не беа никада ни во политиката, ни во културата, медиумите, во историските книги, учебници и на заедницата и требаше многу време и работа за да се смени
смени перцепцијата и односот. И затоа тие поддржуваат дека секое здраво општество кое што поминува ни стои вид на промена, каде што разбират грешките што ги правеле кон некое малцинство и наоѓаат начини како да ги решат тие прашања. Мислам дека демократијата е земјите, демократските земји не се совршени, но покажуваат транспарентни заложби, отворени заложби кон нашето општество и ни дозволуваат да дискутираме, да не интервенираат во нашето дискутираме или дебатираме, но поддржуваат. Тоа е многу добра поента да се покрене, и исто така важно е и на друг начин од фактот дека ние како регион сме во процес кој не е лесен, но сме во процес на градење мир. Мораме да го охрабриме диалогот, бидејќи имаме многу предрасуди во врз основа на етникумите, религиите и така натаму, и треба да ги учиме другите земји, дека научивме како да соработуваме. И ЕРА исто така, бидејќи нашите членови се исто така политички суштества, и тоа е еден многу добар начин за движење напред. Исто така, би сакал тука да ја погледнем изјавата на неговата екселенција амбасадорот на Кралството Холандија во Македонија, Ваутер Пломп. Кратко, па ќе се вратиме на еден дел што се однесува на извештајот кој што го има направено Светската банка, кој ја Мари веќе и го начна малку. Амбасадор Пломп... The embassy of the Kingdom of Netherlands in Macedonia is also supporter of the international organization ERA. Tell me, how big is the importance of embassies and foreign countries supporting international organizations when it comes to LGBTI issues? For us, it's very important. Supporting LGBT organizations, LGBTI organizations, is a very important part of our human rights policy. Basically, because we think that decriminalization of homosexuality and all the other things at stake is very important. It's about decriminalization, it's about fighting discrimination, any kind of discrimination, let alone violence. And maybe in the last place, or not in the last place, it's broad social acceptance. I think it's very important because also in the Netherlands it was not always accepted. I can testify to that because I'm over 50 years old, and I can remember that in the 1970s when I went to school, homosexuality was not something that was talked about in schools. And even in my university days, it was not an easy thing for people to speak about. And that has changed, and I think that is an experience that we also wish to of course, in the pace, in the rhythm of other countries, we want to share our experience and support organizations who support this cause. It is for the first time that an international conference on LGBTI questions and issues has been held here in Macedonia, of such big event, like more than one day. Do you think that, and especially because also the government of the Republic is also taking part in as somewhat of co-organizer, do you think that this is a very step forward for Macedonian laws, for Macedonian government, and because we were witnesses before with the previous government of different approach? Absolutely. I think in the 3 years that I've been in Macedonia, I can see that the country, that the Republic of Macedonia, have made big steps forward. And I am extremely happy that Minister Tsarovska will be here tonight and will co-chair this important meeting, that it's a regional meeting, so that also the Western Balkans countries can share among themselves the experiences. But I definitely see big steps forward, progress in the acceptance of LGBTI persons in Macedonia, and that's something that makes me happy. And one last question. What is the most important thing that people of a country as Macedonia is on these issues should learn at first? What was the most important thing to learn from your personal experience when it comes to LGBTI questions?
from my personal experience, I would say the most important thing is dare to speak about it. Dare to speak about it with your family, with your friends. And on a more institutional, national level, I would say the most important thing is that civil society works together with the institutions. And that's why I'm so happy that various NGOs that we have supported work together now with the government, and I think that will create more successes in the time to come. Ambassador Plum, thank you very much for the interview. Thank you, Otto. Jedna od sredbite za dijalozi koja što se održa во текот на конференцијата, впрочем во текот на вчерашниот ден 4 октомври, конференција која што се одржува во еден од скопските хотели, беше и првиот панел на кој учествува Светската банка, исто така и Министерство за труд и социјална политика на Македонија. Учествуваше и пратеник од Собранието на Република Македонија, кој исто така доаѓа од Интерпарламентарната група за поддршка на ЛГБТИ во Собранието, Субверзивниот фронт како невладина, но и Советот на Европа. Во продолжение, ќе ги слушнеме изјавите на Марко Мантованели од Светската банка, директорот кој што е за Македонија, Косово, Европа и Централна Азија, но исто така и на Антонина Викхрест, која доаѓа од Советот на Европа, односно од проектот на пристапот на жените до правда. Mr. Mantovanelli, could you tell me a little bit more about the report that you just talked about at this ERA conference? Yes, we are trying to better understand the reasons behind discrimination, identity discrimination in the Western Balkans, because we think that any form of lack of inclusions is wrong from the human rights point of view, but also affects the economy. So the study interviewed about more than 2,200 LGBT people across the Western Balkans in six or seven countries, now I don't remember. And we collected this information as a input and a tool to provide to governments to take actions on this agenda. The conclusions were quite striking. There is still a lot of discrimination out there, particularly in education, sector, workplaces. There's violence. More than 30% of the interviewed had experienced violence in recent years. And more importantly, only a fraction of them felt they could report this violence to the police, and when they did, felt that the issue was properly addressed. What do you think of how big is the importance of a conference regarding the LGBT issues is for Macedonia, because it's happening in Macedonia for the first time? I think it's important. I think sensitizing the general public to these issues is always important. There is an important piece of legislation in Parliament, as we discussed today, which should improve the rights for this community, but we know very well that the legal framework is only one element. Is changing the mindset, changing the attitudes, that will take time. And so conferences like this and other events help. Can you tell me about a bit more about the Council of Europe and their role now on the conference of ERA in Macedonia? Absolutely. So the Council of Europe, as an intergovernmental organization, is here, of course, to support the national authorities, our member states, and very much so also the civil society initiative. I am with the Sexual Orientation and Gender Identity Unit of the Council of Europe, and we have been working extensively also with authorities in the regions on hate crime, on the basis of sexual orientation and gender identity, on same-sex partnerships, most recently with our Montenegro partners, and of course on legal gender recognition. We provide technical assistance, and in this realm we're very excited for this Balkan and Turkish initiative and the wonderful work that the Equal Rights Association is doing. What is your saying on how big of an importance it is for a conference such like this, where a government of a country is also included in the organizing, to happen in a country like Macedonia? It's incredibly valuable. It's very symbolic, and it's very commendable also that the Macedonian authorities, that the Minister of Labor and Social Policy herself,
was here throughout the conference since yesterday. It's really showing the leadership in the region, but I would really underline in the bigger Council of Europe region as well. We're 47 member states, and it is not very often that we have authorities in a lot of our countries taking such a strong stance. It's also underlining how, on the one hand, we do see a lot of backlash right now across the region, and it's creating a lot of challenges for the continuation of our work. But on the other hand, it also underlines that progress is very substantial and it can happen in the right conditions rather rapidly. And I was very impressed also yesterday during the opening when it was underlined how 2 years ago it would have been unimaginable, given the conditions in the country, to organize such a conference. And here we are today. So it's incredible. Thank you very much. Madam Ambassador, tell me, what is the UN standards now, which is a new thing for UN when it comes to LGBTI issues? It's a position that rights belong to everyone. So behind our slogan of free and equal is really that equal rights are the birthright of every person, no matter who they are, whom they love. And when it comes to the LGBTI issues, does the UN stand very strong when it comes to those questions, especially for countries like Macedonia? I think the position of the United Nations has evolved over time and evolved in a very good direction. And I think now it's recognized, especially in this region, that LGBTI rights are a litmus test for human rights overall. That if human rights are abused, it's going to be the LGBTI people who feel the brunt most acutely. So I think here there's a very strong position of the UN in support of equal rights for everyone, a very firm position here that leadership from the top is required to ensure that that trickles down to not only institutions but the wider public. We know there's a lot of work that's still to be done here, but we see real progress, especially in the area of leadership over the past 2 years. And just one last very short question. Do you think that it is of big importance for an international conference like this happening tonight to happen in a country like Macedonia for the first time? I think it sets a great example. It shows that where the heart of this country is, and to bring others to see what's being done, what's changing, what's still in common with other countries in the region, but what really can be tackled realistically. So I think it puts a bit of sunlight on Macedonia today, and the organizers should be very, very proud. Thank you very much. Zaboravim da vi je najavam i postojanata koordinatorka na Obidnitete naciji Ivo Makedonija, kako i postojana predstavnička na programata za razvoj pri Obidnitete naciji, nezinata ekscelencija Luisa Vinton. Во продолжение, откако ги слушнавме изјавите на меѓународната заедница и на Светската банка, како и на Советот на Европа, но еве и на Обединетите нации, нешто што за Обединетите нации малку подоцна ќе зборуваме во однос на стандардите кои што ги поставија, но ќе започнеме во делот на Светската банка. Мамари, we will start at the moment of the World Bank. Зборувајќи за Светската банка и во однос на извештајот кој што го спомна директорот Мантованели, кој беше дел од првиот панел, што е она што е важно да се истакне, а тој не го спомна во однос на јавноста која што моментно не гледа? What is the most important thing that you would share with our audience that views us tonight regarding the report by the World Bank and also that wasn't mentioned by the director Mantovanelli? Usually, members of the public, society, who listen to јавноста кои што ги слушаат луѓето од LGBT како се жалат за нивните права. Обичано главниот аргумент е колку сте вие ги измислувате бројките, измислувате статистиката, не лажете, нема дискриминација, нема исклучување. Многу е важно истражувањето и Светската банка како агенција за развој
razvoj konačno prezede pozitivni čekori. Ovije se mnogo neodomnešni od aspekta Svetskata banka. Ti работат на социјални прашања, но неодамна презеда овакви чекори. И за среќа на нас во Европа, во целост, ова е прва да прават истражување на LGBT во Европа, воопшто во Европа. Така што имаме среќа што се случи во нашиот регион. Како што рече Мантованели, има околу 2200 испитаници, и кога направивме две испитувања, во првото имаше 3200, но овде има 2200, кога покрива и Македонија, каде што повеќе од 600 македонски граѓани одговорија на истражувањето, и тоа открива што она што активистите упорно го кажуваат на телевизија секој ден, дека сме дискриминирани, има многу омраза, многу насилство. На конференцијата слушнавме за овие работи. Например, во Македонија младите страдаат од насилство. Одењето дома ноќе, одејќи дома ноќе, едно лице било нападнато, бидејќи било видено на прајд. Или било нападнато во студентскиот дом, каде што бил нападнат. Без никаква причина. Истражувањето покажува нешто многу важно, емпириски, вистински податоци, кои што се надевам дека ќе натераат владите, како македонската, да знаат што да прават, бидејќи имаат вистински податоци, факти, не мора да истражуваат, бидејќи податоците веќе покажува што треба да се направи. Тоа се многу важни промени, треба време, треба трпение, но не може да се запре, бидејќи ова е најважната работа, да ги штитите луѓето и нивната горност, да живеат како нормални граѓани. И последно, врска со ова, економскиот аспект. Секогаш велиме дека збориме за дискриминацијата, но тоа има големи економски трошоци. Кога него вклучувате лицето во бизнес околината, во школската околина, тогаш трошите во смисла на економски развој и напредок, и сама Македонија, земја каде што многу мина заминуваат, како и во нашиот регион, многу луѓе заминуваат од овие наши прекрасни земји, со неверојатна храна, прекрасна природа, музика, живот и дух, но тие си одат во поразвиниете земји со полошо временски услови, но има дигнитет, може да бидат она што се, зошто да не останат овде? Ве, многу искрено. Да. Билјана, во продолжение, прочем, на коментирањето на Светската банка, може да прокоментираме и сега да ги прокоментираме и од Советот на Европа. Имаш во тој дел што да додадеш на она што веќе го зборуваше Антонина Викрест? Советот на Европа е важен актор во застапувањето во Македонија. Во 2010 година Советот на министри на Совет на Европа донесе препорака за сексуална ориентација, за справување со дискриминацијата на основ на сексуална ориентација и родов идентитет. И за нас, како активисти, тоа беше многу важен документ, историски документ, затоа што беше прв документ кој ја препозна историската дискриминација која ја преживуваме или која луѓето ја преживувале, и даде препораки, чекор по чекор препораки, симплифицирани на државите, што се треба да спроведат за да се справат со оваа дискриминација. Во 2012 направи прв преглед и сега во 2018 Советот на Европа прави втор преглед. До каде се државите на овој совет? За жал, Македонија го пропушти рокот да поднесе извештај. Ние се надеваме дека иако со пропуштен рок државата ќе смогни сили да испрати извештај до Советот на Европа, затоа што нас ни е важно да видиме што мисли државата сама за себе до каде. Ние направивме од Хелсиншки комитет и ЛГБТ Центр за поддршка, направивме извештај во сенка или паралелен извештај со тој на државата, и ние направивме наша анализа до каде е државата, и тој извештај го поднесовме. Веќе Советот на Европа го има нашиот извештај и тој покажа, за жал, покрај сите овие позитивни чекори кои ги кажавме досега, политичката волја на Министерството, интерпарламентарната група за ЛГБТ во парламентот, која спомнати. И тука јас би ја додала, не ја спомнавме денес, ратификацијата на Истанбулската конвенција, која е многу важен документ, кој е единствен во моментот кој вклучува родов идентитет и со тоа ги заштитува транс лицата на некој ниво. Што има, впрочем, и
огромно влијание врз основа на унапредувањето на законите кои што се однесуваат и на ЛГБТ и лицата од аспект на Истанбулската конвенција. Да. Покрај овие неколку позитивни чекори, ние се уште немаме конкретен чекор. За се ова што Амари зборуваше, нашата држава не обезбедила законска рамка. Ние се уште го чекаме закон за дискриминација. Предлогот е многу добар. Вклучува и сексуална ориентација, и родов идентитет, и интерсексиска дискриминација, вклучува и професионализација на комисијата, што е од исклучителна важност, но се уште е заглавен во парламент. Го очекувавме пред една година. Кривичниот законник се уште не ги препознава сексуалната ориентација, родовиот идентитет. Да не спомниме дека родовиот идентитет, освен во Истанбулската конвенција, на ниедно друго место не е спомнат. Закон за препознавање на родот се уште немаме. Трансродовите луѓе на секој дневно искуство искусуваат вознемирување, исмевање, дискриминација, дури и насилство, само за тоа што нивниот документ покажува различна маркица за, за род. И така натаму, и така натаму. Овие се прашања што ние допрва треба да ги отвараме. Политичката волја ја имаме и ја имаме поддршката од политичкото лидерство во државата, но тоа мора да се отслика или на некој начин да се децентрализира во секоја институција надолу. На оваа конференција се обрна особено внимание во однос на панелите на прашања кои што се поврзани со трансродовите лица и со, иако се уште мислам дека терминолошки немаме соодветен превод на изразот non-binary. Небинарни. Небинарни, така би оделе, добро. Затоа и прашувам, бидејќи не знам во тој дел дали јазично, лингвистички, впрочем, сме... Во право си, се уште немаме јазик. Јазикот сега го измислуваме, како да зборуваме за нас. Го напредуваме. Фала. Како да зборуваме за нас, на безбеден начин, на почитувачки начин. Добро. Ме интересира дали почнува фокусот особено да се дава и фокусот на самата организација како што е ЕРА и фокусот на останатите 57 членки организации под чадорот на ЕРА, да се ставаат напред, впрочем, и трансродовите лица. Не мислам дека сега посебно се става фокус на трансродовите лица. Ние цело време зборуваме за сите луѓе, во, за сите различни заедници во тоа ЛГБТИ. Но мислам дека сега доаѓа до израз за тоа што сега конечно имаме може и повеќе простор да зборуваме. Ние до пред помалку од две години се боравме за правото на живот. Бевме нападјани, главен извор на хомофобијата и трансфобијата беше државата. Ниеден од нападите се уште не е решен. Имаше обид за уставни измени каде би се регулирале дури и civil unions. Граѓанските партнерства. Граѓански партнерства, исклучиво како партнерства меѓу еден маж и една жена. И ние се боревме со реактивно на нападите кои ги добивавме од државата цело време. И затоа и го ставивме насловот на оваа конференција «Наспроти се». Наспроти сето тоа напаѓање и маргинализирање, исклучување и дискриминирање, ние сега имаме чувство дека имаме иднина. И сега првпат имаме можност да зборуваме. Оно што сакам да го кажаме, покрај ЕРА во Македонија ние имаме и национална мрежа против хомофобија и трансфобија. И кога веќе осетивме поддршка од политичкото лидерство, ние седнавме на маса и се собравме сите организации од Македонија кои се во таа мрежа, дел не се во ЕРА. Направивме наш план за застапување и наши приоритети. И се договоривме, нас клучни приоритети за првата година ни се три. Првиот приоритет ни е закон за заштита од дискриминација. И има еден тим од нас кој работи на тоа. Вториот приоритет нас ни е закон за препознавање на родот, за правно признавање на, на родот. И има еден тим кој работи на, на тоа. И третиот, и може би затоа се транспрашањата се повидливи, затоа што ние сме организирани како мрежа, координирани и работиме на тоа поструктурирано. И третиот приоритет ни е, кој впрочем е многу важна тема и е втората тема на ЕРА конференцијата, покрај транспрашањето, втората тема е реформите во образованието. Затоа што образованието во моментот е исто
зборуваме воопштено за Западен Балкан и Турција, ако зборуваме, да. За Западен Балкан и Турција, не само во Македонија, во образованието е страшно во моментот да си припадник на ЛГБТ заедница. Има високо ниво на дискриминација, исклучување, неразбирање, никаква поддршка од образовниот систем, никој не разговара. Во моментот нема ниту еден учебник кој има било каква информација за сексуална ориентација или родов идентитет или за ЛГБТ идентитети или за сексуалност воопшто. Немаме сексуално сеопфатно образование и што е уште попроблематично, згора на се, ние се уште имаме учебници кои се со застарена литература и кои се уште кои се полни со хомофобија и трансфобија и се уште присутни и се користат како задолжителна литература. Извини, може би подолг одговор дадов. Оно што сакав да го кажам е дека сега може би сме поструктурирани, имаме и ние ги јакниме нашите капацитети и се поврзуваме на регионално ниво и затоа може би прашањето на транс луѓето се поактуелни. Но те молам, што ова, знам дека долго зборам, што ова и ќе заваша. Ти кажам, јас но оно што е важно, го спомнавте истражувањето од Светска банка. Тоа е многу добро истражување, затоа што дава одделни информации за различни заедници. Ние можеме да ги споредиме колку, можеме да видиме дека транс луѓето искусуваат 7 пати повеќе дискриминација или насилство во однос на цисродовите луѓе. Тоа се луѓе цисродови луѓе, се луѓе кои се идентификуваат со истиот род кој им е зададен при раѓањето. И тоа е страшна дискрепанца. И ние, знаејќи го, имајќи го тој податок, веќе на рака од едно вакво научно истражување, ние мора да креираме многу повеќе отколку што сега имаме активности, програми и политики за заштита на транс луѓето. Да, благодарам, Билјана. А Мари, Билјана убаво начна еден дел во однос на образованието, во однос на вклученоста на учениците во образовниот процес. So, Билјана started a little bit talking about the students and pupils in education and everything else. But also, at this conference, it is very important to mention, исто така е многу битно да се нагласи на оваа конференција, дека има доста висок број на учесници кои што се родители на ЛГБТ, на членови на ЛГБТ заедницата. And it is also important to mention that there are a lot of parents that took part at this conference of LGBTI. Can you tell me a little bit more like that, about that? Може ли повеќе за тоа? Со задоволство кога едно лице ќе објави во јавност дека е лесбека или геј или така натаму. Една работа е драмата и предизвиците што ги има лично и велам драма, затоа што тоа се случува кога живеете во општество кое што не прифаќа ЛГБТ луѓе. Има многу предрасуди за ЛГБТ луѓето. Не би требало да има такво ненормални работи, но тоа такви се на општества се уште заедно со нашите на Балканот. Има потешкоти за лицето, но и луѓето околу нив и оние што највеќе страдаат се мајките, браќата, сестрите, најблиските. Тој момент е исто така травма за родителот. Родителите заедно учат, се едуцираат, учат да ги знаат, да ги повторно ги запознаат своите деца, да го видат светот со други леќи, бидејќи тогаш ќе ја видат омразата. Тие се плашат за безбедноста на своите деца. Да, имаме родители на овој конференција. Мило ми е што има и македонски родители, но би сакал да кажам, но се уште не е време да ги запознаеме јавно. Се надевам дека обществото ќе биде доволно безбедно за да ги запознаеме, но имаме такви родители од регионот и ги слушаме нивните приказни. За мене секогаш што посебно задоволство да ги слушам, бидејќи тие се многу важни во оваа општествена битка. Токму во тој контекст, Хидајет, Фериде, Зулејха, Нилгул, Халиде, Аслан и Ѓунсели се родители со кои што телевизија 24 разговараше, а во продолжение од 4,5 минути од прилика
Вие ќе имате можност да слушнете што тие имаат да кажат на турски јазик, бидејќи се тоа родители на ЛГБТИ, а кои што живеат во Турција, веројатно земја која што припаѓа во едни од најдраматичните државни уредувања по овие прашања. Политички да, но Турција е исто една од земјите која има најдобро организиран активизам. Активизмот на и на ЛГБТ активистите и на родителите е многу организиран и има многу поголемо ниво на солидарност и поддршка меѓу себе. Ајде да слушнеме во продолжение. Здраво на сите. За почеток сакам да се заблагодарам за поканата на конференцијата ЕРА, која е за ЛГБТ и правата. Ние сме родители од Турција, кои што доаѓаме од различни градови од Турција, како Истанбул, Анкара, Денизли и така натаму. Ние сме родители и близки на ЛГБТ и заедницата, на луѓе кои што са геј, лесбејки, транс и бисексуалци. Тука сме моментално и многу сме среќни и се надеваме дека во иднина ќе имаме прилика да се запознаеме со родители од ЛГБТ и заедницата во Македонија. Merhaba, Feride benim adım. Türkiye'den geliyorum. Здраво на сите, јас сум Фериде Унал, доаѓам од Турција. Јас сум дел од организацијата Листак, кој што е организација за поддржувачи на родители од заедницата ЛГБТИ во Турција. Многу сум среќна дека се наоѓам во Македонија моментално. Многу би сакала да имам можност да се запознаам со родители од ЛГБТИ заедницата во Македонија, но се надевам дека во најблиската иднина ќе имаме прилика и за тоа. Merhaba, ismim Züleyha, İslam Türkiye'den. Здраво, јас сум Зулеја од Истанбул, имам трансродова ќерка, доаѓам од истата организација Листа, која што е организација на родители од ЛГБТИ заедницата. Многу сум среќна дека се наоѓам во Македонија за гостопримството на Македонија, исто така и на ЕРА. Добив впечаток дека во Македонија заедницата, законите и државата има повеќе поддршка од како што е во Турција, но многу сме зачудени поради тоа што не се запознавме со ниеден родител од ЛГБТ заедницата, но сепак се надевам дека во блиска иднина и тоа ќе биде успешно. Нилгул Јалсиноглу, Истанбул. Здраво на сите, јас сум Нилгул Јалсиноглу, доаѓам од Истанбул, Турција. Исто така сум родител и долгогодишна активистка на ЛГБТ и правата. Имам искуство, сум била во неколку семинари за ЛГБТ активизмот во Балканот и можам да кажам дека имам добар впечаток од добрите придонеси на активизмот и организациите во Македонија, но се надевам дека во иднина државата, институциите и организациите ќе придонесат да трансформацијата на трансродовите лица да се покрие од здравствените фондови од државата и државата да ги поддржува на секој начин. Merhaba. Türkiye İzmir'den geliyorum. Јас сум Алија Детекчи, доаѓам од Турција, јас сум мајка на гей син. Многу сум среќна што сум тука и сакам да кажам дека семејството има голема влијание во лицата кои што доаѓаат од ЛГБТ и заедницата и мора да кажеме, да покажеме поддршка кон ним и се надевам дека истата поддршка ЛГБТ и лицата во Македонија ќе ја најдат од нивната семејство. Мерава, биздер чоѓуклари. Здраво на сите, како што кажа и моите другари и другарки, ние сме родители од геј, лесбејки, бисексуалци и трансродови лица од Турција. Поддршката на родителите и семејството е многу битна за ЛГБТ и заедницата, како ќе метафорирам како една маса како не може да стои без една нога на три нозе, така исто е и една ЛГБТ и личност, така да поддршката е многу битна за тие и се надевам дека истата поддршка ќе ја најдете и во Македонија. Мераба, бен Гюнсели Дум. Здраво на сите, јас сум Гюнсели Дум од Турција, доаѓам од истата организација на родители и близки на ЛГБТ и заедницата. Многу ми е битно дека сум тука во ЕРА конференцијата, поради тоа што мислам дека ваквите конференции каде се споделуваат истите проблеми, истите искуства и споделување на информации кон една цел, решавање на проблемите и поддржување на проблемите на ЛГБТ заедницата е многу битна. Се радевам дека овие проблеми заеднички, како конференцијата што е ЕРА, но и други понатаму, би донесувале за подобра иднина на ЛГБТ заедницата.
да тоа беа изјавите на родителите кои што учествуваат на конференцијата, прочем во Скопје, тука кои доаѓаат од Турција, од Листак, мисля, че невладината организација од Турција, да. За крај ми рекоја од режија дека имаме уште две минути само за да се поздравиме со гледачите. Поприлично исполнета емисија 12 изјави, две гостувања. Билјана, бидејќи вам ви дадовме да отворите на гостинот од Албанија, ќе му дадеме да затвори. Така што би ве прашал прво вас. Па не, по-добро прве на Мари. Јас секогаш затворам. I said to Билјана that we will give you the chance to close this TV show, but she said no. Better for her. Well, actually, Мари opened it, so... Всушност Марија отвори така што. Не мислам дека гостинот треба да е последен, треба домаќинот да е последен. Многу добро дојде на се чувствувам. А Мари, за крај, ме интересира твојата порака практично која што излегува и како заклучок од целата оваа конференција, иако се уште има уште еден ден во текот на утрешниот. At the end, I would like to hear your message, even though there is another day tomorrow, but I would like to hear your message as in some kind of a conclusion so far, and what is yet to be done for claiming the future. As a first message, I want to really congratulate the host organizations, на активистите, на медиумите, на парламентот, на Министерството за труд и социјално прашање, за што не пречека, што ослободија простор и што се чувствувавме слободно и добро дојдени. Последната порака што имам била дека малцинствата се навистина чувствителни на социјалните неправди. Тие се како сунгери на негативноста, на оно што се случува, особено на насилството. И за институциите, за да ја преземат одговорноста за заштита на своите граѓани, е многу важно. И таа заштита не може да биде само еден ден, една недела, 10 дена, и се работи за остатокот од постоењето на една земја, едно општество. Така што клучниот збор за институциите е да бидат систематски за да ја прават својата работа, а другиот збор е инклузивно. Да биде дел од општеството, мора, дел од процесот мора да слушаат и ние мораме исто и мораме да продолжиме со диалогот, да го вклучиме општеството, јавноста и да се движиме во вистинска насока, бидејќи каде што има волја, има и начин. Така се договоривме со Мари, од општото кон конкретното. Оние две силни препораки, што од оваа конференција сакаме да ги препорачаме на државите, на сите земји, на Западен Балкан и Турција, е првата итни реформи во образованието, кој ќе вклучи недискриминација на основна сексуална ориентација, родов идентитет, итна ревизија на образовните материјали, на учебниците, кои ќе исклучат цела хомофобична содржина и ќе вклучат нова содржина, воведување на сексуално сеопфатно образование, тоа е се во тој пакет на реформи на образованието. И втората препорака е и брзо носење на закони за правно препознавање на родот, кои ќе бидат базирани исклучиво на себеодредување, кои ќе вклучуваат маркица за трет род. Значи, ова се двете клучни пораки со кои излегуваме ние како конференција. И јас сакам да затворам повторно со насловот на нашата конференција. Нас проти се и нината е наша. И ние сме волни да соработуваме со владите во унапредување на, на правата на ЛГБТ и луѓето. Благодарам, Билјана. Фалиментери Тамари. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи, за тоа што останавте со нас во текот на ова издание на емисијата Мој термин. И се надевам дека многу од работите стана малку појасни, како што, впрочем, и е и целта на самата конференција, која што за прв пат се одржува во Македонија, исто така во кооорганизација на владата, но и на 57-те организации кои што се дел. Од режија ми вика доста е, така што вистина доста е. Ви посакувам убав викенд. Пријатно се гледаме од понеделник.